СДС и ДУИ ја претворија надворешната политика во политички театар, измислувајќи потези кои за Македонија значат изгубени 7 години, кои не можат да се вратат никако, рекоа денес на прес од ВМРО-ДПМНЕ. СДС и ДУИ, ако малку покажаа државнички капацитет, да ги искористеа сите механизми кои велеа дека ги имаат, да ги замолеа пријателите со кои се фалеа, да ја убедат Бугарија да ја напушти салата на кратко, ќе се изградеше подобра позиција за Македонија и сега нашата држава, заедно со Украина, ќе ги започнеше преговорите со Европската Унија. Криминалот на Ковачевски и Ахмети ја чини Македонија нова блокада. Никој не гледа на Македонија како средена и правна држава. За жал, поради власта на СДС и ДУИ, Македонија за европските политичари не е спремна да ги започне преговорите во ваква несредена состојба во каква што се наоѓа. Затоа на Македонија и е потребен комплетен рестарт, борба со криминалот и корупцијата и дипломатија со капацитет, која ќе ја претставува Македонија достоинствено.